Берово е една од 17 општини во државата и единствена во регионот која од Светска банка и ЕУ доби пари за развој на туризмот. Благодарение на ангажманот на Здружението Малешевска корија, туристичката понуда во Берово со 3,2 милиони денари ќе се збогати и со планински велосипедизам. Токму со набавувањето на 25 квалитетни, висококвалитетни велосипеди за планински туризам со комплетна опрема за велосипедизам, успеваат да им понудат едно ново доживување на туристите. Меѓутоа, исто така преку проектот беа обучени и двајца водичи за планински велосипедизам. На овој начин, убавините на туристичкиот бисер на истокот ќе може да се доживеат и на еден поинаков начин, смета евроамбасадорот Самуел Жбогар. Berovo is a wonderful place. I've been here before. Берово е прекрасно место. Јас сум бил тука претходно и сум уживал во понудата што ја има тука, од природните убавини, верските објекти, изработката на мозаици, исхраната и така натаму, така што постојат многу состојки кои што можат да бидат искористени и да придонесат за правење на поубава туристичка понуда. For potential tourism development. Средствата што ги доби Беровското здружение се дел од еден поголем проект за локална и регионална конкурентност, кој се реализира во три компоненти. Едната компонента е компонентата каде што на општините, односно на локалните управи им се даваат одредени средства да се направи подобра инфраструктура за туризам, патеки, езера, паркинзи и така натаму, и таа компонента е практично и најголема. Втората компонента е каде што се поддржуваат малите и микропретпријатија туристички, значи мали хотели, капацитети сместувачки и така натаму, за да тие ги подобрат своите услови и капацитети. И третата компонента е компонентата према асоцијациите. Европската унија и Светска банка финансираат вкупно 47 проекти со грант од 18 милиони евра за развој на туристичките потенцијали. Tourism is one of the industry that has the highest potential to keep. Туризмот е една од дејностите која што најповеќе може да придонесе младите луѓе да останат во своите домови и да бидат добро вработени. Malesheska Korja for the initiative and the proposals. Дека туризмот е една од гранките која што може да ја раздвижи економијата, покажуваат и последните официјални бројки. Во септември 2019 година, споредено со септември 2018, имаме зголемен број на туристи за 12,8%, како и зголемување на бројот на странски туристи за 17,8%.